1,3 килограми марихуана пронајде штипската полиција во куќа на улицата Сутјеска во Штип. При што пронајдена и одземена е опојна дрога марихуана во вкупна нето тежина од 1 килограм и 340 грама, препакувана во неколку најлон кеси, наменета за продажба на наркоуживатели на дрога. Одговорни за нелегалната трговија со дрога се три лица на возраст од 21 до 23 години од Куманово, Кучичино и Велес, сите со привремено место на живеење во Штип. Тие во Штип живееле последните 3 години. Еден од нив бил запишан студент на УГД, а вториот повремено работел како келнер во неколку кафулиња. Двајца од нив со штипско возило и 29-годишен возач од Штип, пред дрогата да ја складираат во станот на третиот, истата ја набавиле од Куманово. Заминале од Куманово, каде од непознато лице купиле поголема количина на опојна дрога марихуана, пошто со истото возило ја пренеле марихуаната во Штип и ја внеле во куќа на улица Сутјеска, каде како подстанар живеел трето пријавениот. Од денеска сите тројца се во притвор во траење од 30 дена, а полицијата дополнително ќе истражува каде и на кој начин тие ја продавале дрогата.